Во конкуренција од 12 преубави девојки на традиционалниот избор на жетварска убавица, жири комисијата имаше тешка задача да ја избере најубавата. Престижната титула Жетварска убавица на Кочани за 2018 година ја понесе 17-годишната Марија Симеонова од Кочани, ученичка во Средното општинско училиште Љупчо Сантов. Навистина сум многу почестена со оваа титула која што ми беше доделена, особено покрај ваквата конкуренција со прекрасни девојки, и навистина сум среќна што ќе можам да учествувам во зажнејувањето кое што ќе се одржи во сабота. За прва придружничка на жетварската убавица беше избрана Вања Дојчинова, а за втора Благица Христоска. Ми беше многу мило затоа што учествував, многу сум задоволна, имаше голема дружба. Прв пат учествував и сум многу задоволна со моето признание и од наградата секако. Се беше прекрасно и ми беше мило што бев дел од оваа манифестација. Изборот на жетварската убавица претставува своевиден уметнички перформанс преку кој се прави спој на традицијата и современото, спој на музиката, убавината и младоста. Во музичко-забавниот дел на изборот учествуваа членови на танчарската школа ИТ да Бит на кочанецот Илија Карадаковски и танцовиот клуб Степ Ап од Битола. Трите најубави жетварки ќе учествуваат во обичајот зажнејување, што во присуство на делегации од повеќе држави и амбасади ќе се изведе в сабота, 29 септември, на нива во Институтот за ориз во Кочани. Во рамките на манифестацијата Денови на кочанскиот ориз, в петок се одигруваат натпревари од турнирот во баскет, а настапуваат Ауроборос, Драган Теодосиевски квартет, Сет Сет и Мирко Попов, како и тетовскиот музички состав Конгаерин Лајон.